Јас лично му фрлам ръкавица. Ако ЛДП нема пратеник во петтата изборна единица, како што одговорно тврди, тогаш јас ќе се повлечам од Советот на Општина Битола. Но ако ЛДП има пратеник, тогаш тој да се повлече од градоначалничката функција. Штом толку е убеден во исходот од изборите, го повикувам да го прифати мојот предизвик. А ако не го прифати овој предлог, тогаш ќе го замолам да не ја замара јавноста со неговите гатачки вештини. Да не се грижи кој е носител на ЛДП во петтата изборна единица, очигледно сме направиле вистински избор, штом толку е нервозен. Да не се грижи дали ќе згасниме како комета, дали ќе завршиле нечии политички кариери. Подобро ќе биде да си подразмисли за својата политичка кариера, бидејќи на овие избори не се одлучува само кариерата на Црвенковски, туку во Битола се одлучува и за неговата кариера.